Балансерот не е механизам кој гарантира поголема правична застапеност на етничките заедници во јавната администрација. Министерот за јавна администрација Горан Минчев сподели податоци дека пред неговото воведување во 2015 година бројот на вработени административци, припадници на етничките заедници, бил поголем. За новиот закон за правична застапеност, Минчев вели дека е уставна категорија и мора да биде изработен од експерти по уставно право, на што веќе се работи во рамки на владата. Статистичките податоци го велат следново. Од 2001 до 2015 не постоел балансер како дигитална алатка за правична застапеност на етничките заедници, а од 2015 е воведен и траел до одлуката на Уставниот суд, кога се укинал, а тоа е 2024 година. Интересен е податокот дека во овој период, кога не постоел балансерот, има поголема број на вработување од етничките заедници, отколку кога е уведен овој балансер. Платите на јавната администрација ќе растат. Од 1 март 2024 година ќе се зголемат за 8%, потврди Минчев, кој исто така најави реформи во јавната администрација, со прераспределување на јавни службеници на позиции на кои ќе бидат повеќе ефикасни. Реформата, според Минчев, ќе започне од неговото министерство со укинување на Инспекцискиот совет, кој ќе продолжи да работи во рамки на Министерството за јавна администрација. Усогласување на платите на административните службеници со општиот колективен договор. Почнувајќи од 1 март, платите на административните службеници ќе се зголемат за просечно 8% на бруто основа, како дел од усогласувањето со општиот колективен договор. Ова е наш предлог од Министерството за јавна администрација, кој го одразува нашиот континуиран ангажман за подобрување на условите за работа на административните службеници и согласно овој предлог во следниот период ќе следи усогласување со Министерството за финансии. Предлог законите кои се очекува деновиве да бидат на увид во јавноста во конечна верзија на платформата ЕНЕР се во насока на намалување на клиентелизмот и департизација во јавната администрација, едукација и поголема транспарентност во работата на јавните службеници.